Но да го решат и на наша штета. Како? Што ќе решат на наша штета? Па да не присила да направиме нешто што можеме не сакаме. Што може да направиме? Па знаете ли дека ако влеземе во Европска унија, дека Македонија ќе биде обединета? 10 пати го зборам во ваша емисија. Јас сакам во мојот животен век, во нашиот животен век, да ја видам обединета Македонија. Макар културолошки. Ако бидеме, значи, двата дела на поделена Македонија се дел од Европска унија. Третиот дел, односно овој дел, ако влезе во Европска унија, ние духовно ќе бидеме обединети. И тогаш културниот дух, културната сила, културната традиција и корења ќе си го добијат својот пат како треба да биде и колку е чист или нечист идентитетот и кое што. Ама ќе бидеме сите слободни, нема да има граници. Така што ја мислам дека нели тоа е крајната цел што треба да ја посакуваме што побрзо. Нема дилема да бидеме за тоа. Граѓани на Европа. Прашањето е како до таму.